Членството во Европската Унија останува стратешка цел на државата и еден од главните столбови на надворешната политика на Македонија, вели министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски. Според него, европската интеграција бара сериозност, одговорност и национален консензус околу најважните државни прашања. Шефот на дипломатијата упати апел до опозицијата за постигнување консензус во собранието околу реформската агенда, конкретно за изборниот законик и реформите во правосудството, со цел државата да може да ги искористи средствата од европските фондови. Затоа денес сакаме јасно да упатиме повик до опозицијата, да ја тргне дневната политика на страна, кога станува збор за европската иднина, и да покажеме зрелост и конструктивност околу реформите што се клучни за државата, особено за реформите што се директно поврзани со европската агенда и планот за раст. Пред се, изборниот законик и правосудните реформи. На повикот на Муцунски одговори лидерот на СДСМ Венко Филипче, кој ја обвини власта дека само декларативно го поддржува европскиот интегративен процес, додека во пракса не ги придвижува клучните реформи. Според Филипче, вистинските реформи за Европската Унија се уставните измени, почетокот на преговорите и отворањето на поглавјата со Европската Унија. Тој бара реформи Европа, не сака Тимчо Муцунски реформи Европа, ниту Христијан, ниту бандата. Реформите се викаат уставни измени и почеток на преговори, отворање на поглавјата. Тоа е вистинскиот пат напред, нека не мачкаат очи, нека не лажат. И ако не сака, нека си заминат, затоа што ќе одговараат. И Тимчо и сите. Од друга страна, Муцунски нагласи дека станува збор за реформи што директно влијаат врз кредибилитетот на државата, владеењето на правото и способноста на државата да ги искористи можностите што ги отвара Европската Унија, предупредувајќи дека секое блокирање, одолговлекување или политизирање на овие процеси претставува удар врз европската перспектива на државата.